Наместо да излезат со програма каде има проекти, главната програма на СДС е фалсификување на документи и лични имиња, рекоа на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Имаме основано сомневање дека зад таквата мрежа за фалсификување на документи и лажни вести, кои веќе се употребуваат против ВМРО-ДПМНЕ, брутално се злоупотребени најмалку две државни институции. Шемата и нашите основани сомневања се дека зад ова седи директно Стево Пендаровски, неговиот директор на разузнавање Ерол Муслиу, како и поранешниот разузнувач, а сега генерален секретар на СДС Миле Зечевиќ. Пресконференција на темата избори одржаа и од СДСМ, каде констатираа. Прво, ВМРО-ДПМНЕ е изолирана во својот став против Европа. Дури и политичките партии од албанскиот опозициски блок одлуките за членството во Европската Унија ги поставуваат како услов за коалицирање после изборите. Второ, Мицкоски нема план. Тоа е јасно како бел ден, особено по телевизискиот дуел во кој што Ковачевски доминираше, но и во сите јавни настапи. Мицкоски и ДПМНЕ немаат план за иднината на државата и досега немаат ниту една порака за граѓаните во кампањата.